Гастритисот, особено во комбинација со запек или дијареја, е не само многу непријатно, туку и болно искуство. За деновите да не ги минувате со болка предизвикана од гастритис, чир или други стомачни и желудечни проблеми, користете го рецептот на познатиот бугарски билкар и визионер, Дедо Влахо. Според него, чајот од нане одлично ќе се справи со сето она што неправилната исхрана му го прави на желудникот. Ефикасно ги елиминира гасовите од цревата, ги ублажува грчевите и болките. Дедо Влахо препорачува чај од нане да се пие секој ден, особено ако имате дијагностицирано гастритис или чир. Чајот треба да се користи во почетокот на денот. Во 200 милилитри топло млеко се додаваат 5 грама невен и уште толку суво нане, маслиново масло и иста количина мед. Сето ова се меша, цеди и се пие 1 час пред појадок. Комбинацијата од мед, млеко и масло ќе го заштити ѕидот на желудникот од оштетување, ќе помогне да се регенерираат старите чирови и ќе спречи појава на нови.